Драги мои, започнуваме со денешната Естрада Плус и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Познатата русокоса Ирина Спасовска периодов е најбарана на Охридско-Струшката ривиера. Таа не го крие задоволството при секој нејзин настап, каде со доза ведрина внесува позитивна атмосфера пред публиката. Јас паѓав и станував за нас, ја правев минутата во час. Постојано ведра, забавна и неуморна со песната да направи беспрекорна забава и атмосфера. Една од најпознатите наши пејачки, младоликата русокоса, фолкерката Ирена Спасовска, е секогаш подготвена за свој настап, која речиси 30 години екзистира и прави хит песни на македонската естрада. Ирена во летниов период е најзастапена на Охридско-Струшката ривиера, впрочем, каде што е сконцентрирана, како што вели, целокупната музичка енергија. Некако сите патишта водат кон Охрид и не само на македонските, а како што гледаме и српските се растурија вака доаѓајќи овој август месец тука да пеат. Значи, интересен, а не па за нас, нели, македонските, сега ние не настапуваме на стадиони и се, но секако дека имаме оние што се за нас популарни, наречени иселенички настани. Тука сме за нашите иселеници кои што доаѓаат, па ете, насекаде пееме, дали во Струга, дали во Охридскиот регион. И така да повод на моето доаѓање беше баш еден така иселенички настап и секако настап во ресторанот Дедо Димо во селото Куратица. Во зависност од видот на настапите, како што додава Ирена, репертоарот е различен на песни. Доколку е од отворен карактер, публиката е малку подалеку и повеќе играат и се вложува повеќе труд, па мора да се посвети внимание на сите, вели Ирена. Што се однесува пак до настапите од затворен тип, тоа е поинтимен круг, кога сите се поблиску и посплотени и се гледа да се усогласат желбите на гостите. Слепо и босо.